За да исклучиме процеси кои што се појавуваат со кревањето на оперативниот систем Windows 10, избираме Task Manager. Откако ќе се појави Task Managerот, одиме во Startup. Гледаме да исклучиме некој процес. Тука имам скоро сѐ исклучено. Ајде, еве, uTorrent е вклучен, за да го исклучам, ќе манам најдолу Disable. За да го вратам, ќе манам Enable. Многу едноставно. Овие процеси знаат да го отежнат работењето на системот и затоа понекогаш потребно да ги исклучи. Значи, уште еднаш. Disable за исклучување, Enable за повторно вклучување.